что рассчитываешь? Оу, Холливуд, Бабилон, Убава. Има ли нещо за девойките от Fashion TV? Аха, сви они оставили печат на оно тайно место на Доналд Трамп. Пред да му го вземат уста, му го мачка со джем от кайсија. Знаеш, тоа се зверки со огромни канжи. Нивните мажи собираат кучи компанији, као што некој собира значки. Дај нешто ти прочитам на глас. Ја многу сакам да читам на глас. Добрите книги се оние кои те тераат да ги читаш на глас. Чека, само да го најам тоа место. Аха. Мерлин Монро јадела со вилјушки и ножеви со иницијали АХ. Кога дома била сама, околу вратот го носела ланецот на Блонди. Кога се напивала, честопати го гадела Артур Милер со грудки земја од гробот на тоа славно куче. Понекогаш ги носела влошките на Магда Гебелс. Со кибрит со ликот на Адолф Хитлер се заканувала да ја ќе запали зградата на Американскиот конгрес. На снимањето на Some Like It Hot го исплескала Тони Кертис со камшикот на Марија Мандел на зорничката од Аушвиц, а после се заканувала дека ќе се самоубие со пиштолот на Хајнрих Химлер. Мерлин Монро секое утро јадела торта со лажичка на која бил изгравиран грбот на Рајхот. Чудно зло, не бев чул.